Постигнатите резултати на Drexel Mayer се фасцинантни. Централата во Германија е задоволна и од компанијата во земјава и од вработените, изјави денеска Барбара Гербер, раководител на сектор за практична едукација. Со цел продолжување на позитивните резултати од компанијата, освен инвестиции во дообука на своите вработени, планираат и тригодишна стручна едукација за стекнување на практично искуство на 20 средношколци од Кавадарци. Јас доаѓам од централата во Биборг, меѓутоа кога ќе се погледне компанијата Drexel Mayer во Македонија и кога ќе се видат резултатите кои што се добиени за овој краток период и што све е направено за оваа компанија, тоа е навистина фасцинантно и навистина сме презадоволни, значи и како функционира компанијата и вработените. Освен високообразовани кадри, многу компании имаат потреба и од кадар со стручно образование на многу високо ниво. Токму стручното и практичното образование недостасува на домашниот пазар на работна сила. Таков систем што подразбира практична работа во фирми паралелно со тригодишно стручно школување е веќе пракса во Германија, а тамошните искуства се повеќе од добре дојдени. Предноста на овој систем е тоа што со подпишувањето на договор и вработувањето, тоест примањето на пракса на учениците за устрочување, веќе изучувате професија или занает кој што е потребен на пазарот на трудот, а не изучувате занает од кој што пазарот на трудот нема повеќе потреба. Во оваа насока се и реформите во средното стручно образование, вели заменик министерот за образование Спиро Ристовски. Токму младите се оние кои што се основниот фокус, заради тоа што самиот факт, ако ние обезбедиме квалитетно стручно образование во период на нивно образование, а со тоа истекнување на доволно искуство преку практична работа и активност во периодот додека учат, тие по завршување на средното образование многу полесно или ќе продолжат онаму каде што веќе биле предходно активни, или многу полесно ќе најдат работа соодветно на нивната подготвеност, струка и искуство кое што го стекнале во периодот додека учат. Последните анализи покажуваа дека за работа во кожарската и текстилната индустрија има најмал интерес. Овие сектори меѓу младите за средно стручно образование засега се најмалку атрактивни. Денешната конференција ја организираше Германско-македонското стопанско здружение во соработка со фондацијата Конард Аденауер и за Занаетчиската комора на Република Македонија.